Изгледот на Audi Q6 e-tron веќе од порано е познат и е благо нападен со мускулести акценти од e-tron GT. Предните светла се поделени на два дела, од кои дневните се со прилагодлив приказ кој може да се персонализира со помош на 60 LED сегменти. Потолку имаат и трите поединечни комплета во внатрешноста на секое задно светло кои може да генерираат различни графики, па дури и да испраќаат пораки на другите возачи. Нешто подолг од Q5, новиот кросовер има технолошки фокусирана внатрешност исполнета со екрани. Ги има три, еден за возачот, централниот и уште еден за совозачот. Новиот оперативен систем втемелен на Android со помош на 800 гласовни команди, колку што разбира, може да управува со повеќето функции. Батериите од 100 кВт работат на 800 волти и поддржуваат полнење од 270 кВт. Обезбедуваат автономија од 625 км, која ќе се зголеми кога ќе се појави верзијата со еден електромотор. Q6 e-tron располага со 387 конски сили, а спортски ориентираниот SQ6 со 517. Со нив до 100 км на час забрзува за 4,3 секунди и постигнува максимални 230 км на час. Значајни се и можностите за регенерација на струјата, а инженерите на Audi тврдат дека може да се повратат до 220 кВт при забрзување, при што во 95% од случаите не се користат сопирачките. Q6, чија цена ќе изнесува 75.000 евра, ќе биде првиот електричен модел кој Audi ќе го произведува во матичната фабрика во Инглштад. Почетокот на испораките е предвиден за есенва.